Десетици молотови, камења, дрва, шишиња, па дури и столици, од група маскирани лица кон специјалците, солзавеци, шок бомби од полицијата. Мирниот и масовен протест во центарот на Атина заврши со инциденти и најмалку двајца приведени. Вечерва имаше реприза на добропознатите инциденти на Синтагма кои се дел од речиси секој протест во Атина. Група маскирани момчиња ја нападнаа полицијата со молотови, коктели и буквално со се што им се најде при рака. Брз одговор стигна од специјалците кои експресно со солзавеци и шок бомби го испразнија площадот од Синтагма. Најмалку двајца се приведени, а приведувањето на едно лице се случи токму пред камерата на Канал 5. А за разлика од утринскиот протест, кога грците потфрлија, вечерва во центарот на Атина се собраа во голем број. И додека пратениците внатре во грчкиот парламент расправаат за новиот пакет мерки, граѓаните овде пред грчкиот парламент се собраа за да го изразат своето незадоволство и својата огорченост од политиката што ја следи грчката влада. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.